Реализацијата на спортско-рекреативниот центар покрај Вардар во Гостивар може да послужи за добар пример на граѓанско учество во креирањето на буџетот на локалната самоуправа. Центарот беше избран за приоритетен од учесниците во повеќе форумски сесии, на кои групи граѓани изнесуваа свои предлог проекти. Ваквите сесии се покажаа како погоден механизам да се слушне гласот на граѓаните. Целата процедура се спроведе преку програма финансирана од Швајцарската агенција за развој и соработка. Учесниците и поддржувачите ги сумираа резултатите, а дискутираа и за останатите предлози и можноста да се изнајдат средства за нивно спроведување. Од другите барања и од другите приоритетни проекти, значи во четирите форумски сесии, за нивните барања си имаме некои од барањата или од тие проекти кои се спроведуваат и се во тек на имплементација. Едниот од проектите, значаен проект кој беше предвиден од форумските сесии, беше кровот во основното училиште во Чегране. Овој проект е изготвен, техничката документација е доставен до Министерство за образование и сме во тек на имплементација на истиот. Другите барања, другите приоритети кои беа изгласани исто така во форумските сесии, се во тек на реализација или некои од проектите ќе се спроведе во наредниот период. Мислењето и потребите на граѓаните мора да се согледаат и локалната самоуправа ќе продолжи со организирање на буџетски форуми, на кои гостиварци ќе даваат предлози за тоа како и каде да се инвестираат парите од буџетот на општината, вели Османи. Сигурно дека граѓаните секогаш си имаат право на тоа да избираат што е приоритет на општината. Форумските сесии, форумот на заедницата се одржува секоја година во општина Гостивар. Ние си имаме буџетски форуми, но поради пандемијата немавме такви можности минатата година да организираме. Ние ќе спроведуваме и понатаму, значи, буџетски форуми, ќе дадеме приоритет на граѓаните да избираат дел од буџетските средства на општина Гостивар да се спроведуваат или да се одредуваат од страна на граѓаните. Инаку, за спортско-рекреативниот центар на шеталиштето крај Вардар беа издвоени 50.000 евра од Швајцарската агенција и 200.000 од општина Гостивар.